Вчера во емисијата „Во недела со“ на Бугарската национална телевизија, нашиот источен сосед повторно покажа дека ширењето на антимакедонска пропаганда е државна политика, а не како што сакаат да наметнат официјалните власти во Бугарија, случај само кај приватните медиуми. Во емисијата, која беше насловена со „Љубов за Македонија“, зедоа учество голем број на гости кои јавно го негираа постоењето на македонската нација. Поранешниот бугарски амбасадор во Македонија, Ангел Димитров, македонскиот новинар Владимир Перев, директорот на Македонскиот научен институт во Софија, Трендафил Митев. Поканетите гости јавно истакнуваа ставови кои ја негираат посебноста на македонската нација. Сето тоа се одвиваше со македонска изворна музика во фон, која беше претставувана за бугарска. Како гости на емисијата се појави и поранешниот македонски премиер Љупчо Георгиевски, кој беше многу умерен во своите изјави, но сепак го искажа ставот дека Македонија го сноси поголемиот дел од вината за ладните македонско-бугарски односи. За време на разговорот, Георгиевски, кој инаку му се обраќаше на бугарскиот новинар на литературен македонски јазик, вметнуваше и по некој бугарски збор во своето обраќање. Бугарскиот државен врв на средбите со македонските високи државни претставници сака да го наметне ставот дека ако има случаи на изјави и активности со антимакедонски карактер, тие се дело на приватните медиуми и не се дел од официјалната државна политика на Бугарија. Со вчерашната емисија, која се емитуваше на бугарската државна телевизија, овие тврдења едноставно паѓаат во вода.